Сакаш Блади Мери? Шо е тоа? Хм? Ништо е. А бе напреден? Uživajte. Vidiš što me napravi, be? Sada kako ke se isistam? Zimaj puškata, be. A be, što praviš, idiotu jedan? Jadi seja, pička ti mater. Пукай, бе, што чекаш? Оди земја радиостаницата! Шо ти е, бе? Ти нормален си, шо ке ти е? Аме, оди земја! Нема шанси, ке ме погоди некој! Ја ке те покривам, ајде! Не ми е ладно! А? А? Оди! Радиостаницата да се јавиме. Абе, кај е радиостаницата? А која радиостаница за да ми има такво нешто ушупана? Па за кој кур беше до тамо? Па не ли ракија нешто, молотов коктел ова она? Абе, каков молотов коктел да ти ема мајката те прати по радиостаница, оди брзо из земја! Оди брзо! Уран! Овде уран 2, нападнати сме, пукаат од сите страни, уран! Уран, уран, овде уран 2, нападнати сме од сите страни, пукаат на нас! Опколени сме! Не си зуцно. Сакаш да не заебат? Да не пратат по темници, ве? Ти разгледам утре кога ќе се раздени. Што е ова галама, ве? Од вас не можам да спијам на раат. Зборен збор, јасно? Утре са бајле ке провериме.
Уште малце ќе се раздени. Ќе мора да се појави смената. Само не треба да престанеме да пукаме. Ајде. И кај се, а? Гледаш ли нешто? Ене ги доле. Лежат и не се помрнуваат. Одете доле и проверете. Тоа е наредба од Врховниот штаб. Јас ке ве чекам овде. Ајде, ајде мрдајте што чекате. Ајде! Некој треба и грбо да ви го чува. Покрет! Abi. Idioti! Idioti! Idioti!